Кочани, Виница и Гевгелија се општините кои влегоа во проект, односно донација од страна на Германската асоциација за техничка помош. ГИС ќе донира опрема за откривање на дефектите во водоводната мрежа, со што треба значително да се намалат загубите на вода. Од сите три општини Кочани е изберено како пилот проект и во Кочани ќе биде набавена опремата за детекција на дефектите во водоводната мрежа, која се разбира ќе ја користиме ние како први соседи на Кочани, ќе ја користиме по потреба таа опрема. За работа со опремата извршена е обука на стручните лица вработени во комуналните предпријатија во трите општини. Понатаму следуваат други фази, меѓу кои набавка на опремата за откривање на дефектите. Откако ќе се постави во Кочани, ГИС планира донацијата да ја прошири и во другите градови вклучени во проектот, така што и Виница ќе добие опрема со цел намалување на загубите на вода.